Во Скопје се одржа пимпонгарскиот топ 8 за синиори. Четворица од тие 8 пимпонгари беа штипјани. Петар Костовски, кој беше трети, Филип Младеновски четврти, Дамјан Стојчев пети и Саша Смолин шести. Половина од надпреварувачите од штип и затоа може да се каже има иднина на штипскиот пимпонг. Од надпреварувачите кои настапи на државното првенство и во топ 8 ќе биде составени македонската репрезентација во пимпонг.